Ограничено движење, карантин, носење маска, одржување дистанца се само дел од новата реалност и начин на живот кој за само неколку месеци ни го наметнаа пандемијата со коронавирусот. Со денови секојдневна слика ни се затворените молови, продавници, празни паркови, нефункционални кина и театри. Нормалното ракување, преградки и бакнување со пријателите веќе подолго време се само слики од минатото. И додека стручните лица бараат начин како да се изборат со овој невидлив непријател, полека почнува да се враќа животот во нормала. Но како ќе изгледа животот после коронавирусот, што највеќе ни фали и дали ваквиот начин на живот ќе стане новиот нормален тек на живење или ќе им се вратиме на старите навики? На мнозинството граѓани најмногу им фалат слободата и дружбата со пријателите. Слободата, да се среднам со мои пријатели и роднини. Едно време ќе остане еден долг период. Па ми фали дружбата со пријателите, среќавањето, излегувањето, заедно шетање у природа. Прво да прошетам заедно и да се видам со пријателките. Мислам дека сепак ќе се држи некоја дистанца, сепак она уште не може така нагло одма да се прекине и да почнеме да се гушкаме, да се поздравуваме. Сепак има некоја дистанца пак. Слобода на движење? Ко порано. Мислам дека ќе остане ова. И држење во дистанца. Мислам дека ќе остане. Универзитетскиот професор и социолог Илија Ацески смета дека ова што се случува веќе неколку месеци како последица од коронавирусот ќе остави последици врз граѓаните. И остава една, ајде наречем една реакција, еден однос на човекот дека оне другиот некако ќе го доживуваме дека е потенцијален на некаква зараза, дека мора се почитува таа просторна дистанца, дека тие односи нема да бидат толку, како велеме ние, ладни, но ладни, зладени, не, ако разговарате на поголема далечина, но секако дека тоа ќе се одрази во тоа, барем за што се однесува до македонецот, тоа е елементарно дека треба да биде многу блиско физички за да се доживуваме некако интимно во таа смисла. Не? И тоа ќе остави по овој траги, барем во тоа секојдневно однесување. Според владините препораки, задолжително е носење на маски во јавниот превоз и затворени простории, каде што нема можност за држење расстојание. Забраната за групирање на повеќе од две лица и понатаму останува во сила.